Владата предводена од СДСМ и ресорното Министерство за труд и социјална политика постојано вложува во детска заштита и во нови објекти за детски градинки. Општина Кавадарци изминативе години наназад се соочуваше со голем недостиг на градинки за згрижување и воспитување на деца од предучилишна возраст. За само 3 години ние целосно го решивме овој проблем. Имено, веќе во финална фаза е изградбата на целосно нова детска градинка во Кавадарци, инвестиција во вредност од 52 милиони денари, а се со цел згрижување на сите деца. Новата детска градинка во Кавадарци е со капацитет да прими 142 дечиња. Градинката се гради согласно најсовремените стандарди и ќе овозможи квалитетен престој за децата. Владата предводена од СДСМ и премиерот Зоран Заев е силно посветена на зголемување на капацитетите на детските градинки во сите општини. Унапредувањето на детската заштита, унапредувањето на условите во градинките и инвестициите во човечкиот капитал се врвен приоритет од кој се води Социјалдемократскиот сојуз. Како одговорна партија остануваме посветени на реализација на мерки и политики што значат раст и развој и обезбедуваат подобри услови за живот на сите граѓани. Ви благодарам.